Благодарам, навистина сум разочарана заменички министерке што овој амандман не го прифаќате и се надевам дека доколку успеете да ја видите министерката за финансии или ви се јави од Њујорк, гледаме денови таму е во Њујорк, се поздравува, предпоставувам не можат да се видат со премиерот заед во владата, па се договориле да се видат во Њујорк и таму да се поздрават и од таму фотографии да ни пратат. Се надевам дека, бидејќи вие почесто сте тука со нас и вам ви ги образлагаме нашите проблеми, чисто да ја запознаете дека овој амандман го поднесувам веќе трета година поред и ќе го поднесам за време на буџетската расправа, затоа што ова ветување е исто така ветување од владата на СДСМ, но и од локалната самоуправа, и овде ги имам нереализираните ветувања на единиците на локална самоуправа, односно на градоначалникот, кој што има ветено дека ќе има санација на речното корито на реката Поток. Не знам дали се сеќавате дека пред неколку години имаше порани дождови и големи поплави во мојот град и имаше огромна штета, мораше владата да интервенира. Интервенираше во дел кај местото, кај основното училиште Кирил и Методи. Тука интервенции имаше најмногу, односно таму имаше дури и свлечиште, имаше потенцијална опасност да паднат одредени куќи. И тука се направи санација и реконструкција и на уште еден дел во близина на електродистрибуција, но, како што кажав и во моето образложение, ова река и речното корито е низ центарот на градот и навистина и владата, а и локалната самоуправа требало досега да се потрудат да дојдат во Свети Николе, не е далеко, сега со новиот автопат кој што го направи владата на ВМРО-ДПМН, а едва ја натеравме владата на Социјалдемократскиот сојуз да го пушти во употреба, блиску е, може да дојде министерката да провери. Јас секако ќе ја пречекам со задоволство и ќе ја покажам речното корито, ќе се напиеме кафе и ќе ја види навистина огромната потреба од санација на ова речно корито. Би сакала тука заради јавноста и заради моите сограѓани да кажам дека во интерес на јавноста сакам да кажам дека ова влада во 2020 година, до 2020 година, јавниот долг ќе изнесува 52,3%, а државниот долг 41,9%. Што значи дека планирате како влада енормни задолжувања, а ваквите капитални проекти и инвестиции не се во вашите проекции. Бидејќи, како што кажав и претходно, овој амандман го поднесувам 3 години и 3 години се одбива, што е пак контрадикторно во сегашниот ребаланс капиталните дотации на единиците на локална самоуправа се кратат од 331 милион на 239 милиони. И тоа покажува на неефикасноста на институциите да ги реализираат планираните активности и во тие институции, освен владата, значи ќе ја ставам и локалната самоуправа, но морам да бидам реална и да кажам дека ова е навистина поголема сума на финансиски средства кои што реално локалната самоуправа не би можела сама да ги оствари и се потребни финансиски средства од владата, така да се надевам дека во наредните проекции во буџетот ова ќе биде во планирањата на владата на Република Македонија и буџетот, овој амандманот кој што ќе го поднесам, а истиот амандман ќе го поднесам, ќе биде прифатен од ваша страна, односно да се коригирам уште еднаш од страна на министерката, која што еве веќе 6-ти ден не е тука со нас и не ги слуша проблемите и потребите на граѓаните на Република Македонија. Благодарам. Благодарам, бидејќи е исцрпена расправа.